Бугати го произведе последниот болид, со што заврши една ера во која главната улога ја имаше 8-литарскиот W16 агрегат. Развиен за Вейрон, тој и после две децении претставува врвно инженерско остварување кое заминува во пензија со неверојатни 1850 коњски сили. Произведени се вкупно 40 примероци на болид, кој како автомобил претставува доказ што може да се постигне кога наследството ги води иновациите, а стремежот кон совршенството е единствен прифатлив стандард. Има шасија од јаглеродни влакна и тежи само 1240 килограми. Перформансите му се на ранг на Формула 1, а декларираната максимална брзина му изнесува 380 километри на час. Неофицијално пак се споменува дека е способен за преку 500, без загрозување на управливоста.